Шестиот по ред Скопски маратон, кој ги сруши рекордите по пријавени учесници, започна. На него годинава трчаат над 3000 учесници. Пријавени се домашни и врвни учесници од странство, кои ќе трчаат на маратонот 42.195 метри, полумаратон на 21.097 метри, хуманитарна трка на 5000 метри и детски мини-маратон. Градот Скопје го поддржува овогодишниот маратон со 1,5 милион денари преку Сојузот на спортови на Скопје. Во негов состав годинава ќе се одржи и државното првенство во маратон, на кој се пријавени четири женски и 15 машки натпреварувачи. Главната награда на маратонот кај мажи и жени е 1700 евра, плюс 300 евра бонус за рекорд, додека за македонските најдобри маратонци за првото место наградата е 300 евра. Бројот на земји учеснички во сите трки е 36, додека на детскиот маратон учествуваат 600 деца кои се пријавуваа преку основните училишта. Средствата од котизацијата за хуманитарниот маратон ќе бидат донирани во Црвениот крст за опремување центар за бездомници. Покровители на Скопскиот маратон се Град Скопје, Делегацијата на Европската Унија во Скопје и Агенцијата за млади и спорт, а организатори се Сојузот на спортови на Скопје, Атлетската федерација на Македонија и Атлетскиот клуб Работнички.